Ние, значи, формално не сме против членка у ЕУ, нели, против тој, сме против НАТО, ама не сме против ЕУ. Ама од друга страна може да видите дека посиромашните држави у ЕУ, кои што влегоа, пак си останаа сиромашни. Значи, сиромашните држави у ЕУ и ден денеска се празнат. А кај нас се продава као наводно ќе влеземе у ЕУ, ќе прекине, вика, празнењето. Бугарија се празни, Хрватска се празни, ме сфаќате? Продолжуваат тие држави да осиромашуваат. Велика Британија излезе, како се вика, у Италија на анкети над 70% сакаат Италија да излезе. И сега у организација што, ме сфаќате, што пропаѓа, да, буквално пред нашите очи, ние ако треба се живо ќе продадеме национално, само за да влеземе. Кој нонсенс е тоа? Која е според вас алтернативата, ако не е членство во Европската Унија? Неколку пати и Димитар има спомнато, на пример, зошто да не појас и пат од Кина. Така. Значи, таа сила, сега е втора економија у светот, по ППП, мислам, по друга графа и прва, по, како се викаше тоа, не сум економист, а како purchasing parity, мислам дека се викаше, чак и прва. И постепено нејзиниот капитал влегува тука, влегува преку Грција. Како да ви кажам, сме живееле ние до сега без ЕУ, може и од сега да живееме. Ама, ако влеземе обезличени како територија, па чак и без никаква гаранција дека и некој економски бенефит ќе видиме, онда чуму, значи, ја прашувам зошто.